Под слоганот „Јуни е за јунаци со точаци“, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во соработка со 13 локали од Скопје ќе реализираат низа активности со кои заеднички ќе се заземат да ги спојат возењето велосипед и непосредниот допир со природата со урбаниот лик и секојдневието на градот. Целта е поактивна и почеста употреба на велосипедот како превозно средство, како и поголема едукација на младите, со што директно ќе се влијае на подигнување на свеста за здрави животни навики и позитивни сообраќајни ставови. Активноста ќе се реализира од денеска, 11 јуни, до 30 јуни оваа година. Во овој временски период, велосипедот ќе им донесе 10% попуст на целата сметка на сите оние кои со него ќе дојдат во 13 локали. Од РСБСП наведуваат дека велосипедизмот е најефикасна форма на транспорт, а урбаното возење точак е вистински тренд во светот. Во рамки на активноста, РСБСП ќе ги едуцира учесниците во сообраќајот за правата и за одговорностите на велосипедистите. Истовремено ќе поттикнува почесто и поактивно возење велосипед.